Сега, книги. Значи, чекай момент. А, да. Да, да. Много ми се свиѓа омотот. Еве вака ќе отидеме. Да. Мегутоа, допадливо е и ова внатре. Сега ќе го видиме. Јас морам ова посебно да го потенцирам, затоа што мене му е другарка на Дион. Сериозно? На Сими, да. Затоа сте соседи вие. Еве, вака, ова е инспирација од кирката да. На Дејан. Колку убаво. Односно, вокалистот на групата Никеа. Ова е новиот албум, наречен New Folder. А кај тебе е друг цртеж внатре. Сериозно? Да, види. А, не, не истиот е, се извинувам. И... Да, и е од позади. Добро. Прекрасно. Дејан Кюрчиев, кој имаме во студиото. Пова дека Етен и он ни е фан, и ние сме негови фанови всушност и на Никеа. Апсолутно. Чека да видам ова дали се апдейтираше, се апдейтираше и видеото. Па не постои поубава, како да кажам, ова, љубовта да ја споделиш твојата, конкретно која што имаш со твоето дете на ваков начин, во оваа фаза животот, во овој период, вака да заблагодариш. Да ви кажам, прекрасна инспирација. Во моментот кога се размислувавме кога го завршувавме албумот, што ќе биде, се после онаа селекција на цртежи што ги имав од мојата киркичка, од преку 100 цртежи кои ги нацрта на 4 години, да. Селектиравме нешто и направивме еден изворен. Јас бев инспириран од Нејзе и не знам. А во плейката Дејан веројатно ќе биде потсетувајќи се на убавите ретро времења. Па се надеваме дека и во идно време, во многу брзо време и да и го издадеме албумот и на винил плоча. Да, на винил плоча. Сега за сега останува CD, ете, така и да им кажам и на фановите кои деноја на Facebook веќе на социјалните мрежи CD-то уште не е во продажба, 15 октомври ќе биде веќе во продажба, да ете информација Одлично, да се знае. Прва рака. Значи ние го имаме пред време. Да, таму обично ме ние голема колекција веќе на CD-а и лунплеки и се враќа Дејан лунплеки. Тебе минатата година веќе дел од македонските музички артисти го направија тој концерт. Специфичен е тој звук на самата плоча, нели? Нема тоа скрипење мало, тоа пецкање, да. И за нас е предизвик, се надеваме дека ќе направиме уште една постпродукција за винилно издание. Мислам дека... Дејан, New Folder се вика името на новиот албум. Кој поред албум е ова на Никеа? Трет студиски албум. Колку е поразличен звукот на New Folder од другите предходни албуми? Па добро, се прилагодуваме на новите светски стандарди. Впрочем и со тимот кој што работевме, значи е сосема различен од предходните две изданија. Овој пат работевме со поп продуценти. Морам да ги поздравам Дарко Димитров. Значи ќе има таков призвук, супер. Така. Ристо Апостолов исто е продуцент на неколку песни. Ристо Апостолов, Водолија. Од Водолија, така. Ненад Неделков и Александар Ристовски Принц. Значи една добра крем дела крем. И да ви кажам, јас можам да кажам дека слободно може да се пофалиме со едно сведен светски звук, кој како не е ништо подалеку... Да знаеш, во кола, а не е ништо подалеку од она што се случува на светската сцена. На светската сцена. Прекрасно. Знаеш дека, бе, баш зад камерите споменавме дека сигурно 4-5 години јас и ти не сме се виделе. Последното беше, веројатно, имуна глупоста и промоција так, на X plus Y plus Z, ако не се лажам. Така, точно. Тоа беше 2010-та, 2011-та. Да. Точно, и тие две теми се поместени на овој седето, веќе со некои нови теми кои ете, фигурираат, тука се Љубов Бараш. Љубов Бараш, Чаплин, Крупна доверба, Браток да. Спуј, Еве го имун на глупоста, Линиски код, Призрак и Зимска лирика. Значи, 10 нумери. Кои што ќе имаат ете малку поразличен призвук од она на кој што сме навикнати предходно да го слушаме од Никеа. Како, колку време се работеше на албумот, Дејан? Албумот, па некои си десетина години. Со тоа што беа подготвени 15 песни, направивме селекција на последната чек проба, што викаме. Направивме селекција, 5 песни ги оставивме за понатаму и ги внимателно ги селектиравме како една new folder приказна. Да. Што е со другите членови? Срами ми да доаѓаат во утренската филма? Ја, ќе ги поздравам. Стану сам ни доаѓа. Се уште запознаја. Ќе ги поздравам Александар Стојковски, бас-гитаристот, кој е моментално на работа во Евгелија. А, затоа не можеше да доаѓа. Така, и Лазар, кој
од оправдани причини е на некој важен работен состанок. Лазар Коцев, нашиот тапанар. Јас ќе ги оправдувам, а јас ете како композитор и како слободен уметник, музичар. Ама и фронтменот во фронтменот се разбира. Сум тука. Го гледавме видеото со Елена во петокот и велам сериозно, она што се одвествува на твојот дух, на сензибилитетот, сите овие речиси 25 години на групата Никеа, едноставно, концизни, пратена е јасната порака преку музиката. Ке го погледнеме примерно видеото за Чаплин. Так. Секако. Сакаме ли прво да го погледнеме видеото, па да го коментираме? Ајде така ќе направиме, режија. Фантастична ти улогата ми ги друга. Да, топ. Да, да го погледнеме биде... Чаплин, па ќе искоментираме. Ајде. Игра на тело, Илјада зборови. Смеја до солзи, што ќе те обнови. Скитник со искра, што пали огнови. Чарли е лек, за сите отрови. Чаплина е пред своето време. Да, дефинитивно одличен спот. Еве вака, чиститки. Фала, и мора да признам дека добро звучи, баш тоа кажавме со Марко, баш ова можеме да го, да си го слушаме, да си го пуштиме и фино да го слушаме. Ова патувачка приказна, во автомобил влегуваш и да, ја само приказна. Да кажам дека нашите пријатели, кафе Паскалин, секогаш наградуваат по еден од гостите кои што доаѓаат во утринска на Телма. Овој пат ние одбравме тоа да биде Дејан. Нашиот генерален спонзор. Нашиот генерален спонзор. Супер, јас сум љубител на турско кафе. Супер. Килограм кафе и две чашки со сопругата, еве може да си пиете сега. Бидејќи споменати дека многу често наутро знаеш да не пуштиш и да се расположиш со нас. Ова ќе ти биде да, ова ќе ви биде таман. Благодара си до вас и до Паскалин. Нема на што. Ајде вака сега да зборуваме за оние, мислам, ваков тип на бенд не би бил бенд доколку нема свирка во живо. Точно. Доколку нема настап никаде.
Кога и каде можеме да ве пратиме барем што се однесува до концертните изданија? Па е веќе почна промоцијата на New Folder албумот. Ете, во саботата имавме во Прилеп концерт. Да ги поздравам прекрасна публика во Прилеп, многу во концерт. Си да разменивме позитивни енергии. Не застануваме тука, ја продолжуваме турнејата. Сега нареден настап ние во на 12-ти во петок. Значи во Охрид, еве да ги повикам охриѓани да повелат. Си како каде се случува? Ќе се случува во домот на културата Глигор Прличев. Да. Одлична локација. И ако влезот е слободен, значи да знаат. Браво. За концертот во Охрид. Ајде охриѓани покажете се. И во преговори се велиш за Куманово нешто. Куманово, Гевгелија, значи повеќе градови се веќе. Скопје некаде во декември, колку што разбрав? Точно, Скопје во декември некаде ќе има настап. И ја врзавме оваа турнеја низ Македонија со десетина концерти, промоција на албумот. И нормално следуваат и уште неколку видеозаписи веќе кои се работат, значи за да го промовираме целото како што треба. Како што треба, да. Да. Има ли публика за овој тип на музика, Дејан? Ние си ја имаме веќе овие изминати 25 години. Споивме неколку генерации кои не пратат, кои се константни, нормално од љубобитност и некои други влегуваат. Е, пак ќе кажам, нашето кокетирање со поп музи, поп призвукот, да речеме, на овој албум. Може ќе ни донесе, може ќе ни донесе и... И нова публика, односно нови генерации. Јас ведам дека единствено треба само не тенденциозно, а убаво некако да се пласира и преку медиумите и се надам дека ќе го препознат квалитетот за да се промовира пред се македонската, музика. Па ќе ви кажам, тимот на кој што со кој што работевме, прекрасни продуценти, пак ќе кажам, на врвот на светско ниво, дефинитивно, без никакви сомнежи. Слободно може да се мери со она светска продукција која слушам и ден денеска од другите, од таа страна на океанот и од другите европски земји. Ако сака некој ќе го препознае, ние се надам, дека New Folder веќе значи, од 15 октомври ќе може да го најдете музичките продавници, така? Во скоро сите музички продавници. Југотони сите така, музички продавници. Топло го препорачуваме. Можете да си го слушате. Обично веќе сите слушаме музика во нашите автомобили затоа што мислам дека поголем дел од времето поминуваме таму, отколку што поминуваме дома, меѓутоа се разбира секаде каде што имате CD плеер, можете да го направите тоа. Добро, при крај да го завршиме разговорот само уште покрај тоа што ова е навистина голем новитет, значи излегување на нов албум. Ке се работи ли веднаш потоа на нешто ново или ке чекате да легне цела оваа приказна со албумот? Па ќе му дадеме прва можност на New Folder да си каже својот, нели, збор. Како што реков, веќе пет песни се спремни точно за новиот материјал. Се работат, се работи на некои други проекти ван на оваа работа, како да кажам, како само концертни и музички случувања, со работка со некои луѓе во моментов се најавија за некои театарски представи. Така, на така, значи се има работа за точно. За некоја. Значи секако сме во текот. Но ќе пак ќе кажам ќе му дадаме шанса и можност на New Folder. И треба. И треба да слушнат прекрасните песни кои сварно во овие изминати недела дена доевме доста добри позитивни критики за албумот. Одлично. Ден пред да се збогуваме. Пред 7 години те прашав што има во твојата домашна фонотека, што слуша, што нешто да ни препорачаш интересен звук. Па интересен звук, јас пак ќе кажам покрај мојата ќерчичка ги пратам и новите трендови. Новите трендови, Ед Ширан ми се допаѓа. Без разлика, ги пратам сите овие нови случувања. Еве сега ние ќе го слушнеме за крај утринскиот хит на Калвин Харис и Сем Смит. Што ви кажа Сем Смит? Пак ќе кажам, гледаме да им се доближиме со светска продукција. Мислам дека не сме далеко од нив. Не сте апсолутно, сте многу близко. Ти благодарам многу што беше дел од утринската тема. Утринското шоу. Вие си го купувате New Folder на Никеа и ќе добиете да навистина светски призвук кој што заслужува ваше внимание.